Bugari ili Turci, koji će stane dominanten собственик на македонски телеком? Извори за телевизија 24 потврдуваа дека Deutsche Telekom размислува да замине од Македонија, а во моментот се водат интензивни преговори на негово место да влезе Turk Telekom или Vivacom Bugarija. Не се исклучува можноста компанијата која ќе се договори да го купи уделот на државата, односно да стане 100% собственик на македонски телеком, за што повеќе јавноста ќе дознае после 1. јули годинава. Телевизија 24 побара, но не доби официјална информација за оваа операција. Дали Deutsche Telekom си заминува од земјава и кои се причините за тоа, нема одговор ниту од владата, ниту од македонски телеком. Неофицијално, како што веќе објавија некои медиуми, причината за заминувањето на Deutsche Telekom е недоразбирањето меѓу менеджментот на компанијата со директорот кој е назначен од владата. Андреас Елснер, номиниран од Deutsche Telekom, и Горан Трајановски, генерален оперативен директор, номиниран од владата, имаат врзани одлуки што го отежнувало функционирањето на компанијата. Двајцата директори се очекува да ги најават нивните заминувања на утрешниот состанок на бордот на директори на македонски телеком. Елснер треба да понуди оставка, а на Горан Трајановски да не му се продолжи договорот кој му истекува на крајот на идниот месец. За привремен извршен директор не е исклучена можноста да биде назначен Никола Лјушев, кој во моментот е прв човек на Телеком во Црна Гора, а во јавноста веќе се вртат и уште неколку имиња кои би менаджирале со компанијата се до заокружувањето на процесот на продажбата. Во македонски Телеком, Deutsche Telekom во моментот поседува 51% од акциите, а македонската влада има удел од 34,81%.